Февруарскиот снег, кој е повеќе од благопријатен, речиси и добредојден, денеска ги зарадува сите, најмногу децата. Ќе биде, се разбира, добар за прочистување на воздухот, уништување на вирусите и бактериите, се надеваме ќе намалат гужвите во амбулантите, ќе биде добар за влага во почвата и за зимските идилични прошетки на снег. Фирмата Јами, која во надлежност го има зимското одржување на патната мрежа кај нас, експресно уште синоќа е во акција, денеска цел ден на работа. Оваа служба, според денешната информација од локалната самоуправа, ги исчистила од снегот сите транзитни улици, потоа локалната патна мрежа во градот, до сите села, а во текот на денешниот ден и улиците од втора и трета категорија. На градските улици се фрлаше само сол без ризља. Исчистени се од новиот снег правците до Сопот, Марена, Ресава, Бегниште, а во текот на денот, како што рековме, и другите села: Шивец, Раец, Дреново, Возрци и другите. Кон планинскиот дел на општина Кавадарци денеска замина едно возило и оваа делница до Мрежичко, односно до Конопиште и селата од бошавијата е проодна за одвивање на сообраќај во зимски услови. Сите патни правци покрај чистењето врз основа на наодот на лице место соодветно ќе се третираат со сол, односно со ризла. Речиси сите вработени од организационната единица хигиена и зеленило и дел од вработените од водовод и канализација на јавното претпријатие Комуналец денеска, а по потреба и утре ќе бидат на терен. Се чистат тротоарите и другите јавни површини во надлежност на ова јавно претпријатие. Ефикасноста е голема, за неколку часа се беше чисто и проодно, би рекле, ефикасно за ваква пригода. Очигледно, новата раководна структура добро ги менаџира потребите од интервенции тогаш кога треба, а во ваква пригода тоа е веднаш. Инаку, според законите, снегот треба сопствениците или корисниците на дуќани да го исчистат пред нив. Истиот ден, истото треба да го сторат и граѓаните пред дворните места, во спротивно следуваат казни. Инаку, автобусите кон сите дестинации во општинава и надвор од неа стигнуваат со мали задоцнувања, што значи сообраќајот на патиштата е воспоставен, но се препорачува оние кои заминуваат до одредено одредиште со свои возила да возат внимателно, бидејќи на места патиштата се лизгави. Во Тиквешијата висината на снегот во низинскиот дел се движи од десетина до 15 сантиметри, на Витачево изнесува 20, а во планинскиот дел над 40 сантиметри снежна покривка. Снегот интензивно ќе врне до утре попладне.